Неисчистените канали им дојдоа до глава на оризарите во Чешиново Облешево. Вчера му се жалеа на ТВ Стар, денес на заменик министерот Костадиновски. Морат тие канали водостопанско предпријатие, кое е надлежно за сите тие работи, ја не го гледам тука директорчето, не го гледам, да си преземам врските, не само тие. Има тука река, Кочанска река, која е извиена исто и таа. Значи имаме многу проблеми кои се наложени од негрижата на водостопанско предпријатие. Токму поради ова, под вода се речиси 2000 хектари во Чешиново Облешево, а жетвата само што започна мораше да запре. Поплавени полиња и штети на каналската мрежа има на повеќе места во општината. Вклучително од самото Банско поле, значи Облешевско поле, Чешиновско, Теренско и Уларско поле. Веќе имаме пукање на одводниот канал кај село Спанчево, веќе имаме изливање на Кочанска река, на дел од Уларци кај Злетовска река имаме изливање, значи веќе оризовите површини се под вода и самите земјоделци со нетрпение чекат да се истече водата и на некој начин да се соберат барикетот. Со проблемот, оризарите и општината не можат да се справат сами, поради што неопходна е помош од надлежното министерство. Да обезбедиме конкретно механизација која ше е потребна за да пристапи кон регулирање на овој дел, на овој пропуст и да обезбедиме материјал кој што би бил потребен да се санира оваа состојба. И нормално остануваат уште две места кои што се вака покритични за земјоделците, а тоа е Боров мост и каналот кај Спанчево. Инаку во слична ситуација, овдешните жители беа пред само неколку месеци, кога обилни дождови поплавија илјадници хектари, а најголеми штети претрпеа земјоделците од село Чифлик.